Štovani slušatelji, počitovani studenti, ja sam Ivan, student na Fakulteta za novinarstvo i odnos sa javnosti, deo od otvorenoto studio во наставниот центар на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Но моје огромно задоволство, мој денешен гостин е пејачот, музички продуцент Иле Спасев, односно Штипјанец во Скопје. Иле, ти благодарам за присуството и ме почести што дојде во наше прво отворено студио на наставниот центар во Универзитетот Гоце Делчев во Скопје. Фала Иван, и мене ми е чест да, што ме повика и да, баш добро кажа дека сум Штипјанец во Скопје. И така малце сеа скопски ке зборам, не штипски, знаеш, пошто се навикнав и ме кара доста првите години додека се привикнав со скопскиот, акцент. Така да сега ми е потешко штипски малце да свратам. Добро, тоа малку се должи на тоа што, како што знам, го имаш завршено твоето високо образование и тука во Скопје. Да, па така и да, така почна моето живење во Скопје и после едноставно природно продолжив да живеам тука. И до ден денес живеам, да, но и после работев како наставник во средно книжо музичко училиште и морав да тој акцент штипски да го малце оставам на страна, да. И затоа нека не ми замерат Штипјани дори што малце скопски ќе зборам. Така, не е проблем, Иле. Вака, твоето музичко искуство, твојот пат кон музиката почна со Макфест или малце пред тоа? Па пред тоа почна уште 2002 на Канеофест, значи настапував и како автор и како изведувач и после природно на Макфест, па Охридфест, Скопски, сите фестивали овие нашите, па спотови и така, тие се некои моменти кај што можеш да се промовираш како пејач и како автор во Македонија и така да, Макфест, може би најчесто на Макфест сум се појавувал како автор и како изведувач, во последно време поише како автор. Така, а каде почна успесите во смисъл на добивање на награди? Па да, награда е последно нешто. Каде почна, ќе кажам, но последно нешто е најново беше што нели земавме втора награда на Макфест 2015-та. Тоа е оваа година, не беше лани, но е оваа година. На Илија Кикиритков и Панче Илиев, значи дуетот кој што ме чуе да пеам, таму правев аранжман и на наше изненедување и големо задоволство земавме втора награда. Ние настапивме као, појдовме као забава, као го гледавме фестивалот као за забава и кога ни рекоа чекајте тука, на крај. Вие сте добитници. Вие сте втора награда, и се изненадивме и така. Тоа беше едно позитивно искуство. А кај почнав и не знам, на првата награда најверојатно на Еврофест ми беше нешто како награда за текст, така нешто. Поише сум наградуван како автор. Така се случило природно да најверојатно по добрите песни ги давам на други луѓе, можеби сум добар. Така тоа сакав токму да те прашам, дали сега работиш во моментот како музички продуцент во собствено музичка продукција или? Да, имам свое студио. Имам свое студио Space Music. Нели, пошто Иле Спасев и тоа на англиски кој ќе го преведеш, Спасев доаѓа Space. Space Music се вика моја студио и да, работам повише песни за други. Работам еве со еден штипенец талентиран Панчо Илиев, кој што нашата дека, да, и студент на музичка академија, да. Значи музичката академија е под Гоце Делчев, така? Да. Е, да, значи студент на УГД. Тој е исто и композитор. Јас работам као продуцент со него. И така, со Илија Кикиритков исто сега нешто ново спремаме. Штипјаните некако не ме избегнуваат и јас не ги избегнувам. Значи, иако сум во Скопје. Стари другари. Стари другари, да, и некако тој штипски корен си влече, ме разбирате. Така. Иле, нешто имам на слушното, но не сум сигурен, ќе те запрашам дали твоите успеси и твоите дела имат излезен надвор од границите на Македонија. Па, да, има. Ја не сум, има излезено и на српски имам неколку песни, имам на англиски нешто, но тоа не е нешто значително за да сега земам да се фалам. Значи тоа се некои работи кои што се во процес и сакам да се завршат прво, па но сепак патот е почнат, но сакам прво да рипнам, па да кажам оп, така треба. И
за тоа да, но има, добро си слушнал, има, има такви наводи и па мислам дека ова наше мало земјиче не држи, не ги држи амбициите, знаеш, мораш малце да мислиш пошироко. Така. Иле, кога беше студент во Скопје, си слушнал некојаш за меѓународен ден на студентите? Да, да, како се одржува некакви настани? Па не волку, не вака, ова сега е многу добар добар потек. Не, немаше некои вакви активности како што сега има. Знаеш, некако ја студирав пред 10 години, да. И така звучи малце, звучи као да е многу давно, да, као да сум постар, но да, пред 10 години студирав и мислам дека вако немаше волку амбициозни млади луѓе као вас сега што прават вакви работи. Најверојатно, или ја кај нас во музичка академија немало, знаеш, може би имало на друго место, не, не сум видел, ова е нешто што ми е поинтересно сега. Така, еве како што ќе порачеш порака за студентите и да го честиш овој меѓународен ден на студентите? Па да, еве да им го честитам, да, да им се множи, да им се множат овие денови и да, да, да учат, да не зафркаваат, да не седат на пуш пауза и на студентски забави. И на студентски забави, мислам да одат тоа секако, но она што ќе го научиш, јас тоа знам по себе дека тие 4 години кога се посветив на факултета, заборавив на се друго, до ден денес ми носат благослов. Значи не излегував многу, не одев многу на забави, но се посветив на учење и тоа ден денес ми носи благослов. И мислам дека ако тие 4 години човек ги посвети на струката, да добие занает, мислам дека многу повеќе ќе му се исплати и цел живот ќе ужива. Така. Може би 4 години ќе се посвети на учење, но цел живот ќе ужива. Така и треба. Еве за крај, каде ќе го видиме во скоро време Иле Спасев на некој од музичките фестивали? Па, би требало да е следно нешто Макфест, нели пошто сега се смени на во мај, јуни се реализира, би требало како автор да се појавам таму, како пејач нешто спот планирам некој мој, повише сакам со спотови да одам сега отколку фестивали, како пејач, пошто сум бил на сите по два пати, по три пати, мислам дека веќе банално да се да повторно и повторно одам. Ме разбирате, но како автор ќе бидам на Макфест, а најверојатно конкурсот е во тек. А како пејач на ќе планирам да направам нов спот. Така, каде може да го следим Иле Спасев на социјалните медиуми? Па Иле Спасев имам нели Facebook профил, Иле Спасев Facebook страница и YouTube канал исто Иле Спасев, тие се некои моменти каде што тука може да те повлече на сите други веб страна и такви некои работи. Веб страната Иле Спасев.com ми е се уште во изградба. Може би, не знам до кај се дечките што ми работат, може е отворена, може би не е, така да, тука. Така. Иле, ти благодарам уште еднаш што ме почести со твоето присуство. Ти посакувам секое добро и се надевам ќе се видиме во Штип на една пастрамајлија. И Скопско пиво. И Скопско пиво, фала ти, ето е добра комбинација, гледаш, Штипска пастрамајлија и Скопско пиво, баш за мене. Фала ти, Иван, имајте преубав ден и нека ви носи среќа овој ден низ цела година. Па до година до овој ден. Ти благодарам. Ајде, чао.